Добар ден, драги гледачи, повторно вие со нас, Црвена линија, денеска четврток, па да збориме што е актуелно денеска и многу дискутабилно, а главната тема ни е. Главната тема ја најавивме и вчера. Денес, драги наши, ќе зборуваме околу влијанието на вестите кои што и како знаат да бидат лажни и нашата цел е да ги препознаеме, односно разликуваме лажните од вистинските вести. А како тоа се прави и дали воопшто умееме да ги препознаеме кои вести се лажни и вистински, ќе дознаеме и од гостинот кој што нешто подоцна ќе ви го најавиме. Сега очекуваме да ни се јавувате на 02-307-6677 па да продискутираме токму околу појавата на лажните вести, особено низ интернет заедницата. Токму така, како што вие знаете, ние зависиме од вас и ве очекуваме на телефонскиот број 02-307-6677 да задзвоните и ни кажете вашето мислење за нашата денешна главна тема. А сега малце свртиме кон нашата редовна анкета за нашата тема, која гласи: дали укинувањето на руските ТВ канали е цензура? Да, не. Тие се двете опции за гласање моментално на нашите социјални мрежи на Црвена линија и Телма на Инстаграм. Си знаете, после рекламите ги покажуваме крајните резултати. До тогаш смеете и вие да гласате. А секако во продолжение, подгответе се да видите што не смеете да пропуштите вечерва на Телма. А во продолжение, како што и најавивме на самиот почеток, ова денешно издание на Црвена линија, ќе го вклучиме и нашиот денешен гостин. Чест и задоволство ни е да го најавиме медиумскиот истражувач, господинот Петрица Рачини, или препознатлив на јавноста под прекарот Амон Ра. Здраво, Петрит, како си? Се надевам во добро расположение и подготвен за Црвена линија. Здраво, фала ви на оваа покана и поздрав до гледачите на Телма. Благодарам и поздрав и од мене и здрава. И сега одиме со нашето прво прашање кој гласи: што е лажна вест и знаеме ли да препознаеме што е вистинска, а што е лажна вест? Па голем дел од публиката за жал не знае да препознае лажни вести, дезинформации, мисинформации. Има тука повеќе категории, значи иако сето тоа го подведуваме под некој поим кој што го нарекуваме лажни вести, имаме разни форми во кои што тие се појавуваат. Например, имате кликоловци, така наречени, или кликбейт содржини, каде што преку нагласување на некои невообичаени работи во насловот, атрактивно, сензационално и така натаму, ставање на такви емотивни зборови во насловот се привлекува вниманието на читателот, а тоа што е во содржината не е ни толку битно, а често пати не е ни поврзано со самиот наслов. Имате пропагандистички содржини, дали се работи од политички центри или пак може да бидат и од економски центри на моќ, нели, рекламирање на некој производ, некаква измама може да биде. Често пати на интернет ни се случува да гледаме содржини кои што се измамнички. Се рекламира некој производ кој што воопшто не е тоа што се представува во рекламата. Имаме содржини кои што едноставно се неквалитетно новинарство или новинарство со низок квалитет, па често пати тука се провлекуваат и грешки, погрешни датуми, погрешни нарекувања на луѓе, погрешни функции и така натаму. Тие дезинформации се малку по-бенигни, ги нарекуваат мисинформации. Имате често пати случаи на сатира или пародија која што може да се протолкува како вистинска информација, па и тоа може да послужи како дезинформација. Сега, како да ги препознаеме? Секој човек кој што сака да биде информиран, треба да се запраша себе си кога ќе се соочи со некоја медиумска содржина која што му изгледа малку сомнителна. Кој е собственик на медиумот, се знае ли собственоста, има ли импресум каде што се наведени уредниците, авторите во медиумот, каква е уредувачката политика и репутација, дали е тој медиум познат по тоа што шири дезинформации или по тоа што нуди професионално и кредибилно новинарство, има ли подпишани автори за одредената содржина, или се работи за содржина која што е неподпишана, што може да ни биде индикатор дека и вистинитоста на таа содржина може да се доведе во прашање.
Потоа, кој е изворот кој што се цитира или кој што се пренесува во содржината? Кој е неговиот кредибилитет на дадената тема? И прашање дали можеме да ја потврдиме оваа информација од друг кредибилен извор кој што не е некоја засегната страна во целата приказна. Најголемата замка во паќањето за дезинформации на било кој човек, на било кој член на публиката е вредносната пристрасност. Ние сме луѓе кои што сме изградени на некој начин со некакви вредности, убедувања, дали либерални, дали конзервативни, дали напредни, дали не знам, некои има и луѓе со исто назадни сваќања, има луѓе кои што не ги почитуваат човековите права, има луѓе што ги почитуваат. Значи имаме различни вредности. Често пати бараме такви содржини кои што ќе ни ги потврдат нашите вредности. Не ги предизвикуваме, туку потмутно се чувствуваме во тој свет. Туку целиме да препознаеме нели кон што тежнееме. Често пати, еве да речеме, најдобриот начин е да се обидете да излезете од комфорот на таа вредностна пристрасност која што ја има секој човек. Не можеме да речеме дека има, сигурно дека има луѓе кои што не се пристрасни, но голем дел од публиката е пристрасен. И токму за тоа треба да се обидеме да погледаме содржината, да ја гледаме со поинакви очи. Интересно е, еве и самата пандемија на COVID, бевме изложени на безброј информации, безброј наслови текна на станите, но еве сега повторно сме изложени, особено интернет заедницата, околу бројните вести со конфликтот во Украина. Некои се проверени, некои не. Во прв момент се земаат дури некои вести здраво за готово, а потоа се демантираат. Пример е и со тенкот, видео кое што прикажа како тенк поминува преку автомобил во кој човекот остана жив. Сега, тенкот бил руски, па не, украински, па руски, па не, повторно украински, значи немаше крај и на крај никој не разбра чиј бил тенкот. А веста немаше кој не ја објави, дури има и 6 милиони прегледи на YouTube. Како една иста вест е за едни вистинска, а за други лажна и обратно? Гледајте, ова е само еден бениген пример кој што лесно може да се препознае со луѓе кои што имаат малку понапредни или по-конзистентни вештини во користењето на дигитални уреди. Но мораме да гледаме во кој контекст се пласира оваа дезинформација. Прво, треба да знаеме дека во состојбата во Украина е една светска криза, тоа е војна, во која што еден диктатор со неговите генерали нападна суверена држава, гранатира цивили, направи многу пострашни работи од ова што го гледаме во ова видео, кое што послужи за некаква изма. За 7 дена имаме илјадници жртви, имаме 1 милион бегалци, имаме стотици илјади деца кои што се истрауматизирани од војна, имаме десетици илјади повредени, над милион бегалци, десетици милиони нападнати граѓани на Украина. Тоа што треба да го знае публиката е дека пропагандата од секогаш била и ќе биде дел од секоја војна. Таа се користи како оружје. Се користи и за напад, се користи и за одбрана. Во овој контекст, за да препознаеме дезинформации, што е вистина, што не е, од тоа што ни доаѓа од Украина, прво треба да се запрашаме што може да биде цел на оваа дезинформација, со која ќе се соочиме читајки или сурфајки низ Facebook, Twitter и така натаму. Може да биде обесхрабрување на противникот, деморализирање на противникот, може да биде негово оцрнување или пак создавање на паника или информацијски хаос, или манипулирање или формирање на одредено јавно мислење. Пропагандата, да повторам, во војна секогаш се користи како оружје и за напад и за одбрана. Во наш контекст, ако гледаме што се случува во нашата земја, со години сме сведоци на жестока експанзија и пораст на влијанието на руската пропаганда и дезинформација. Регистрирани се сериозни истражувања во повеќе европски земји е тоа појава, а и кај нас.
сега... Видлив пример беше во 2015 година, тука ни се зборуваше за некакво украинско сценарио, ако се сеќава. Да не зборуваме за експлозијата со дезинформации за време на референдумот 2015, а таа продолжува и се зголемува и понатаму. Така и сега пример следно прашање ќе ни биде и нашата анкета исто како што гласи на нашите социјални мрежи. Дали укинувањето на руските телевизиски канали е цензура или не? Дали на гледачот му е ускратено правото да ги погледне вестите од двете страни или да одлучи на кого да верува? Па видете, има, ајде јас да не прејудицирам или да кажам мое мислење, ќе ви ја цитирам Европската конвенција за човекови права, членот 10, кој што зборува за слободата на изразување. Има два става. Првиот став вели дека секој има право на слобода на изразување. Ова право ја вклучува слободата да се има мислење, да се примаат и пренесуваат информации и идеи без мешање на властите и без оглед на граници. Овој член не ги спречува државите да бараат лиценцирање на радиодифузни, телевизиски или кино предпријатија. Вториот став вели: остварувањето на овие слободи со себе носи должности и одговорности и може да биде предмет на формалности, услови, ограничувања или казни, пропишани со закон и неопходни во едно демократско општество. Во интерес на националната безбедност, територијалниот интегритет или јавна безбедност, за спречување на неред или криминал, за заштита на здравието или моралот, за заштита на угледот и правата на другите, за спречување на откривање на информации добиени во тајност или за одржување на авторитетот и непристрасноста на судство. Мислам дека член 10 од Европската конвенција за човекови права, кој што е задолжително право и кај нас, бидејќи оваа конвенција сме ја ратификувале и сме ја имплементирале и во уставните одредби, а и во кривичниот законник имате повеќе членови каде што вие не можете, не е слобода на изразување ако некому другму ги повредувате правата. Ако го навредувате со тешки зборови, ако говорите со јазикот на омразата и повикувате на насилство и повикувате на војна. Има серија на одредби во нашиот кривичен законник кои што представуваат ограничување на слободата на говор, ако гледаме во ваков контекст. И тие ограничувања постојат во секое демократско општество, затоа што се овака како што вели токму конвенцијата, се неопходни во едно демократско општество, за да не дојде до хаос, каде што преку слободата нечија лична се загрозуваат слободи и права на други. И сега секако ќе покажеме една информација, анкета, а еве и со тоа ќе можеме да го искористиме и Петре твоето присуство, значи еве дали може да видиме како изгледа конфликтот, односно мониторингот на медискиот конфликт помеѓу Русија и Украина. Еве во сите земји буквално како се пласираат вестите од Reuters, BBC, CNN, Guardian, како и другите интернационални медиуми. Ова е објавено, така да ова е последна информација. И со оглед на себе ова можеме само да прашаме едно прашање, дали нашето општество е доволно силно и свесно да се справи со сите овие информации, бидејќи буквално се води и медиумска војна на некој начин. За жал, и ова е критика која што ја упатувам постојано низ последниве години. Нашите институции, нашите власти не се подготвени за да се справат со овој предизвик на новото дигитално време и оваа хибридна војна која што трае веќе подолго време. Значи, ова што го гледаме сега во Украина, оваа инвазија, нарушување на територијалниот интегритет, илјадници жртви, милион бегалци веќе има, а се проценува дека ќе дојде до 4. Замислете, тоа се човечки судби. И имаме ситуација која што ја подготвуваше оваа војна низ пропаганда и дезинформации. Не само во Украина, не само во Русија, жртви се и граѓаните на Русија. Гледаме што им се случува на оние што мислат поинаку од
од официјалната политика и од Путин. Така да, сума сумарум би било секогаш добро да се провери изворот. За жал, нашите власти не се подготвени, не функционираат институциите кои што треба да ги спроведат одредбите од нашите закони, постојни, кои што нагласуваат дека вакви појави треба да се спречат. Тоа не е цензура. Тоа се ограничувања што постоеле со децении и во нашето законодавство, а постојат во сите нормални земји. Така, благодарам Не можете многу. да говорите со говор на омразата, не можете да ширите паника меѓу население, не можете да го загрозувате јавното здравје, не можете да ја загрозувате безбедноста на една земја. Благодарам тоа се многу време случува во во моментот интерес на Македонија. времето ние бидејќи гледачите имаат свое време кога мораме да ги вклучиме, веќе ни јавуваат дека имаме гледачи кои што сакаат да го слушнат својот став и големо благодарам што одвоивте време и се вклучивте во Црвена линија и останете со нас за да слушнете и каков став имаат и граѓаните кои не следат. Ви благодарам на оваа можност, поздрав до гледачите на Телма. Секако, поздрав и до вас. А сега е време за вас на 0230766777 го вклучуваме првиот гледач во Црвена линија. Добар ден. Добар ден. Добар ден, Црвена линија. Да, добар ден. Па и ве прашуваме, знаеме ли да препознаеме вистинска од лажна вест? Како вие се справувате кога следите вести кои што се објавуваат? Дали ги препознавате лажните со вистинските вести? Нас слушаме? Да, ве слушаме, во програма сте Црвена линија. Видите, ве поздравувам вас и телевизија Телма. Голем поздрав и до вас. Ова емисија е добра што ја поставите како наслов на екранот, затоа што ние како граѓани на Република Македонија знаеме што е лажна, што е филована вест, а поготово денески е на голема лажна вест, ќе ви кажам, што е направи министр за външни работи. На вашата телевизија кажа господата Соња дека детето се уште не стига во Македонија, а министрот кажува дека стигало во Македонија. Тоа уште не е ни излезено од Украина. Еве и лажните вести како се филоват. Она што го кажа Сарачини, треба врз база на човековите права, конвенцијата што е подпишена, да ги даваат исто така руските телевизијски вести, да видиме двострано и едната страна и другата страна, за да видиме како се води медиумски рат меѓу Украина и Русија. Во тој поглед, во Македонија, ние не знаеме кој е, што е и што е како е. Затоа јас би му порачал на таа Европска комисија да не ги исклучува руските вести и списанија. За жал времето истече. Внимавајте секогаш на тајмерот, вклучуваме веднаш следен гледач во Црвена линија. Добар ден. Ало, добар ден. Добар ден, одлично ве слушаме. Повелете. Да, Тина, ве поздравам тебе и колегата. Голем поздрав и до вас. Фала. Ви сакам да кажам за ова сега најновото, што ја мислам дека ова е цензура. Кога руските канали не може да ги гледаме, а ги плаќаме, државата нема право да објавува со декрети да ги забранува каналите. Видовме пред 3 дена дека владата на Македонија објави соопштение до операторите да ги укинат руските канали. А зашто БНТ не го укинат? Нели пред 5-6 дена кажа дека немале надлежност? Па надлежност има само Агенцијата за аудиовизуални уметности во Македонија. Само таа има надлежност да ги укине каналите. Руските канали не вршат директна пропаганда на Македонија, само по таа основа може да бидат укинати. Ако некоја нападне Република Македонија со пропаганда да го наруши уставниот поредок, само во тој случај. Русија Today воопшто не ги загрозува македонските национални интереси. Значи, они си водат пропаганда тамо, па што е CNN, Euronews, Deutsche Welle, 24 France, тоа е чиста пропаганда. Значи, тамо има толку многу невистини да просто човек ти го нарушува интелигентот. Значи, тоа е катастрофално што прават. И денеска Сајфу Телеком вика немаме сигнал. Како може да имате до вчера сигнал, денеска да немате? Ама затоа има и други оператори, макар не само Телеком и Ајден и тие уште неколку оператори. Што скапо не ги наплаќаат услугите, ама не ги кинат. Така исто и на Пинг Вести го кинат каналот. Без спомнување на имиња. Толку би имал. Поздрав, чао. Благодарам. Благодарам, останете со Црвена линија, цениме што го споделивте вашето мислење и вклучуваме веќе следен гледач. Добар ден во Црвена линија. Добар ден.
Добар ден. Секој добро, кој е вашиот став во однос на препознавање на лажни од вистински До вести? вас двајцата и до телевизија Телма, Благодарам. те да ја убаводе. Јас како гледам? И едните и другите лагат. Лагата е најголема мина. Па ја мислам дека ако исклучуваше телевизии, само не руските и американските. Американските појчко лагат. Ја мислам и европските телевизии. Телевизија нема објективна. Може во Македонија нешто кажуваат објективно. А таму нема. Таму се војна води вака. Со телевизиите се води војна. Со лажење се води војна. Току задири, току умри, току избегани. Тоа е срамота што прават. Не знам јас седи. Али тоа е гревота со дечињата кои да е. Дали е русино, дали е украинцо крив. Ја не знам, али тоа е катастрофа невидена. Ако не попуштат да не биде оно најлошото. Да не биде најлошото што светска војна, тоа нема да спаси ни нас, ни европјаните, ни никој. Цела земја ќе пати. Оде пати и сега те. Зито нема, ова нема, она нема. Оди, мислише, те у Германија, имам пријатели, се јавуваат, вика, се смрзнахме, нема парно, нема ништо. Вика, нема газ, нема. Еве секако да не биде дека ги запоставуваме оние Така кои е, што нормално. нормално пишуваат и на нашата Facebook страна Црвена линија, Тео. На кратко ќе прочитаме еден коментар од Ристе и коментарот е вака. Еве како функционира народот со вести. Жално и неодговорно што подценуваат интелигенцијата на народот. И еве познатата слика. Мислам дека на многу луѓе ќе им биде позната, ако може реже да вратат за луѓето да видат, е така? Така, ова е една сцена од филмот Убавете села, убаво гората, а искористена е со цел да се даде информација во однос на руско-украинскиот конфликт. Доста популарна беше на Инстаграм, но она што е важно дека имаме гледач на линија. Добар ден. Добар ден. Добар ден. Добар ден, Црвена линија. За жал не ве следев од самиот почеток, фатив најверојатно при крајот. Битно се приклучивте? Мислам дека беше вистинска или фейк лажна вест. Така, да, изложени сме на многу вести, па како полесно да препознаеме лажни од вистински вести. Ние како конзументи, гледачи, слушатели, читатели, без разлика дали стануваат запечатени, електронски медиуми, многу е лесно да бидеме манипулирани токму од агенциите новинарски или од самите новинари, кои што се под влијание на некакви си, условно речено, политики, ставови, гледишта, мислења, нека се, почнувајќи од социоекономски па се до геополитички. Така да мислам дека на обичниот конзумент на вестите потребно му е на вистина да консултира неколку различни медиуми, па самиот тој да дојде до одредена вистинитост под знаци наводници, нели? Но не смееме да ги заборавиме и самите новинари тука, кои што се обидуваат низ вест информација да протераат и креирање на јавното мнение, стоејќи зад некакви си политики, повторно условно кажам. Благодарам што го споделивте вашиот став со Црвена линија. Дали имаме уште еден коментар? Секако ќе ги читаме и коментарите кои што ги има во голем број. Голем број, токму така имаме следен коментар на нашата тема на денот, што можете и вие моментално да коментирате, од Павлов Ане. Лажните вести предизвикуваат повеќе страв, 90% од вестите се фейк. За жал. Тоа е коментарот од Павле Ане. Така, Павлов Ане, а идеме со вклучување на следниот гледач во Црвена линија. Добар ден. Добар ден. Добар ден, Црвена линија. Дали се слушаме? Ева, уште еднаш. Добар ден, Црвена линија. А прето, добар ден. Добар ден. Еве, успешно се конектиравме. Кој е вашиот став во однос на вестите? Лажни, вистински, како да ги препознаеме? Јас најтешко ми беше, значи кажав и од македонски брод се јавуват. Најтешко ми беше да ги препознам вестите, дали се вистински или лажни, кога ги
сообщуваше екс-премиерот, предпоследниот Груев. Пардон, се извинувам за. Најтешко ми беше Симења. тогаш Без спомнување на имења ве молам, само продолжете со вашиот став. Се извинувам ако погрешиш. Ставот му е дека многу тешко во 21 век се препознаваат лажните од вистинските вести. Дали укинување на руските телевизиски канали е цензура? Мислам дека да. Не се согласувам со укинувањето. Мислам дека е цензура. Благодарам, поздрав. Бивте кратки, но сепак јасни. Благодарам што се вклучивте во црвена линија. За напомена 90 секунди му следуваат на секој кој што сака да го сподели својот став во црвена линија. И добар ден. Добар ден, црвена линија. Намалете го тонот на ТВ приемникот. Подобро да се слушнам. Добар ден. Дали се слушаме? Да, одлично, повелете. Благодарам. Поздрав до емисијата и поздрав до водителите. Голем поздрав и до вас. Вака сега, да ги поедноставниме работите. Ако теа ни кажува некоја приказка од на лице место, потоа го слушаме и Тео како ни кажува некоја приказка од лице место, тогаш и едниот и другиот тоа се полувистини. А вистината ние треба да ја видиме кој поточно ни ја кажува вистината. Значи, дали препознаваме вистинска од лажна вест? Да, тоа е нашето прашање. Прашањето директно да ви кажеме, не треба, например, сега, ако е кажано од некои извори од Запад, само тие да бидат вистини, нити пат не мора да бидат и од Исток. Значи, мора гледачот самиот да види од каде, што е таа вистина. Вака, кога изборуваме за оваа криза, не заземеме страна. Кога е војна, сите сме несретни. И тие што се директно и ние тука сакаме да ја кажеме дека кај што постои моќ, а таа моќ медиска. Истече времето, но сепак благодарам што го споделивте вашето мислење и внимавајте на тајмерот 90 секунди. Одиме со нов коментар од Facebook. Идеме со нови коментари. Исто така ќе ја потсетам и вие може да коментирате моментално дека трае емисијата. А сега идеме со коментарот од Давид. Ова е срамота. На секој втор граѓанин му се даваа доброволно да отвори веб страна и што сака да пише. Мислам треба да се воведе закон за нискобуџетните сајтови, а такви кај нас ги има преку 150-200 сајта од сигурни извори. Благодарам што коментирате и на Facebook. Во продолжение одвојуваме време за следен гледач. Добар ден. Добар ден. Дали се слушаме? Црвена линија. Добар ден. Добар ден. Се слуша? Да, повелете. Се слушаме, нели? Добар ден. Одлично, да. Види, многу... Да. Дали го имаме гледачот се уште на линија? Ало? Да, во црвена линија сте, Ти продолжете. ме молам, Да? Дали имаме успешна... Касниме нешто јас сум на линија, извините. Вие сте, да, само намалете го тонот на телевизорот. Во врска со информациите што ги даваат телевизиите, не, рековте преска личности, не спомена, неќум ни да спомнам ни телевизијата, не е коректно, веќе кога кажавте, треба да се Така, придржуваме само држете се до вашиот став. Тоа. Пред недела дена, вака гледачите што се јавуваат, напишано со големи букви. Цените порасна 50%. Пензиите се качија 20%. Биве замоле, гледате и вие телевизија. Која пензија е качена? Ако некој даде предлог, некоја партија или група граѓани, тоа не значи дека е качена. Како може таква информација да дадат? Пензиите се качени 20%, а цените. Успеав да добијам на таа телевизија и на моето прашање. Од кај ви се информациите 50% на артиклите дека се качени?
Благодарам што го споделивте вашето мислење и внимавајте на тајмерот. Вклучуваме следен гледач, но во меѓувреме и ќе прочитаме коментар, тоа е исто така важно. Така, читаме коментар од Маријана, што стигна. Имам ронени заглавени во Украина. Медиумите упорно лажат и лажни вести пуштаат. Се надевам ќе помине се окей, а дел од медиумите се фейк нюс, со исклучок со некој. Да се надополнам исто со коментарот погоре. Поздрав, убав ден. Мора се воведе ред во медиумите. Благодарам и до Маријана што коментираше на Facebook. Време е да го вклучиме и нашиот нов гледач. Добар ден. Добар ден. Добар ден, црвена линија. Намалете го тонот на ТВ приемникот. Тоа е нешто што е неопходно подобро да се слушнеме. Така е. Добар ден. Намалете го тонот на телевизорот, како да се слуша во позадина. А вие сте приклучени. И еве сепак времето кое што го имаме за да вклучиме следен гледач, ќе го искористиме да прочитаме и уште еден коментар. Коментар нема нов, но се надам дека ќе има, ама затоа имаме гледач нов. Добар ден. Дали сум на линија? Вие сте, да. Одлично, ве слушаме во црвена линија сте. Добар ден. Добар ден. Благодарам. Ајде. Благодарам. Па вака ќе окажам своето размислување. Дека имаме лажни вести, дека тешко е да ги препознаеме и се трудиме да ги препознаеме, но ќе дадаме прост пример, каде што одреден број новинари од разни куќи присуствуваат на одреден настан и во наредниот ден, кога ќе земеме да ги прочитаме, значи штампата или преку вас електронските медиуми, сите новинари различно го пренесуваат настанот, а што е тоа него лажни вести. Значи, кога веќе оној кој што е на пресот, кој дава изјава, кој реферира, тој не може за секој поединачно да каже различно. И затоа ми се чини, треба овдека да ги обвиниме сите оние кои што неточно, нереално, значи ги изнесуваат настаните кои што се случуваат. Посебно сега е значи актуелно војната во Киев, во Украина, каде што стварно слушаме најразлични извештаи кои што значи коса да му се дигне на човек, но од друга страна па имаме други јавувања, кажувања кои што се супротни од оно што некој значи сака да нанесе штета. Времето истече, но сепак благодарам што се вклучивте во црвена линија. Идеме со нашиот следен гледач. Добар ден. Добар ден. Ало? Да. Одлично ве слушаме, црвена линија. Добар ден. Добар ден. Јас слабо ве слушам, но не е битно. Вие ме слушате, така? Така, одлично ве слушаме. Вака сега, дали можеме да препознаеме вистина или лага? Јас ќе ви кажам од искуство. Ги следам сите медиуми, званични медиуми, значи нема пардон. Добро. За да добијам реална слика, дури и странски ако сакате. Ова социјалните мрежи воопшто не ги следам, тоа е трач музика. Ако сакате нешто да се забавувате и хумор и сатира, таму гледам. Според тоа, за да добиете вистинска информација е единствено тоа решение као моје искуство. Затоа што секој на свој начин си ја толкува вистината, па доволно е само еден збор да уфрли во текстот на изјавата, разбирате? Така, и така. суштината на содржината се менува. Според тоа, јас да не го карам народот сите да не ми замерат, ама многу е битно колку ни е IQ коефициентот. Морате да имате сваќање и разбирање за состојбите. Јас ги гледам сега луѓе што прават. Леле, ние сме за Русија, ние сме за НАТО. Ма тоа се, ве молам, тоа се глобални проблеми, глобална стратегија. За тоа да кажете, треба да имате пошироко знаење. А смитате ли да искористиме укинувањето на руските канали, тоа ни е и анкетата дека представува цензура? Не, во принцип не сум за укинување. Тој што го кажа претходно, ако знае, ќе види дека тоа е дезинформација. Така, благодарам што го споделивте и вие вашето мислење со нас. Вклучуваме следен гледач, драго ни е, ви има во огромен број, тоа и така треба да биде, па велиме добар ден. Добар ден. Добар ден, црвена линија.
Ало, Одлично, ве слушаме, повелете. ало. Ве слушаме, повелете, намалете го Да, тонот се на ТВ. јавувам во врска со информирањето што се врши Во медиумите, да, интернет. во медиуми, интернет и тие работи кај нас. Ние Така. живееме целосно во медиумски мрак, зависно од потребите на политичките партии. Значи, секоја политичка партија кој медиум го финансира, такви ни се сервира и вести. Абе, во однос на... Во случајов, Да, например, јас го сметам за цензура од странувањето на руските канали, затоа што секоја вага има два таса. Значи, не може да биде вага без два таса. Во случајов имаме ние само еден тас од една страна и што тежи. Тенденциозно ни се сервира вести, по зависност од потребите на владеачката партија, за да имаме ние информации за една глобална работа што се случува. Значи, не може да биде реално известување само од западните медиуми, а да не биде сервирано и известувањето од источните медиуми. Ова представува катастрофално нешто за медиумите во нашата држава. Може да е по наредба на Калето, може да е по наредба на не знам кој. Така, времето за жал истече, ама да не ми стека ве заборавивме вас што коментирате на нашите социјални мрежи. Идеме со наш следен коментар од Давид. Супер емисија што не се споменуваат имиња. Лажните вести само створија паника, пак ќе кажам. А и прочитав некаде погоре, ајде, нека кажат по старите лица, дали им веруваат на нашите медиуми? Зборам на глобално ниво, на медиуми Македонија, Србија и други. Сакам еве некој да ми каже колку им верува на глобално ниво на медиумите. Поздрав до цело студио. Поздрав и до Давид, па Иве, ако се најдовте во прашањето на Давид, кажете го вашиот став, колку верувате и на глобално ниво на медиумите. Добар ден. Добар ден. Добар ден, црвена линија. Намалете го тонот на телевизорот. Намалете го тонот на ТВ приемникот и уште еднаш трета среќа. Добар ден, црвена линија. Добар ден. Одлично, повелете. Добар ден. Се слушаме? Да, повелете. Значи, дали укинувањето на руските ТВ канали и цензура. Тоа е катастрофа, не знам како да кажам. Ја никако не го оправдувам и не знам што да кажам. Не е во ред за мене. Не значи дека негдека што се прави и како се прави, да се удира сега на информации. Мислам тоа за мене не е во ред, па сега утрија луѓето кај што, знаеш како, ако не можеш, како беше на магарет, удри на самород, работава така одека доаѓа. А да препознаеме лажна вест од вистинска, па ако пратиш историја и друго геополитика и други работи, така да ќе препознаеш што е лажна вест. А ако слушаш вака само, како да речам, да не навредам, не секам медиуми, меѓутоа мора главните информации се сегдека од медиуми, така да мора да најдеш и некој друг извор за да ја препознаеш лажната вест. Иначе ако останеш на едно, така да мислам тоа, тогаш не можеш да препознаеш. Што ќе ти пласира, тоа ќе слушаш. А со укинување на канали, мислам, ја ова не може нешто полошо да биде. Па 21 век сме. Значи ја не знам како да живееме и како да се информираме, кога тоа е нешто во денешно време, како да кажам, секој што го чека и што го сака и што го гледа и мислам, чека многу од тоа нешто да добие и да дознае. Благодарам што го споделивте вашето мислење со нас. Идеме Го со чуваме наш. следен. Така е. Добар ден. Добар ден. Добар ден, црвена линија. Поздрав. Голем поздрав и Голем до вас. поздрав и до вас. Сите слушатели, благодарам. Дали знаеме да препознаеме вистинска од лажна вест? Да. Па сега во недостаток на втората страна која што пласира информации, слушаме само една страна, папагалски повторувања и лажни вести колку сакаш. И луѓето не може да ги препознаат. Сега ситуацијава личи како
1941 година, кога Германија тогаш немало телевизија и други медиуми, имало само радио и ги забранила сите емитувања, освен она што нив им одговара. Сега е исто така. Тоа што им одговара на Западот и сите други што ги кажат нешто, немаат право да кажат. Ќе слушаме само што ќе пее Џо Бајден од таму, што ќе ни кажува. Само така. Ова е, ми личи исто, се знае кој владел за време и пред Втора светска војна. Истото се случува и сега. Пуштете ги да ги видиме сите канали во светот, да видиме кој што кажува. Тоаш ќе осознаеме кој е во право, а кој не. Поздрав и пријатно. Голем поздрав и до вас. Благодарам што се вклучивте. А вистинска вест е дека следуваат реклами. Кратки. Што кажавме, после кратките реклами се вративме, а како што ветивме на почеток, ете помина рекламите, па да ги покажеме крајните резултати на нашата анкета. Дали укинувањето на руските ТВ канали е цензура? 78% гласа да, 22% гласа не. А утре секако не пропуштете во истиот термин, веднаш после вестите 16 часот и 15 минути. А сега останете со Телма. Довидување. Чао, чао.